Најпрво како конструктивна опозиција би сакале да ги поздравиме плановите за реконструкција на одредени паркиралишта во колку во нашиот град, доколку истите се реализираат, бидејќи во 2022 година не видовме нови паркинг места и и реконструирани да бидат некои од паркинзите. Би сакал малку да продискутираме околу цените, односно предлогот за намалување на цените, односно воведување на 3-часовна карта во строгиот центар. Ние како опозиција би разбрале поевтинување во зоните Б и С, во преце, за да му излеземе во пресред на граѓаните, како што беше тоа напоменето на, на комисијата, дека овие мерки се за во интерес на нашите сограѓани, односно граѓаните на општина Битола, но стимулирање на паркиралиште во зона А, а пред се залагаме за еколошка општина. Знаеме дека во сите европски метрополи дури има забрана за движење во строгиот центар на, на градовите, а не стимулирање со поевтин паркинг во градовите. Исто така, дискутабилно е, викаме дека пред се интерес на граѓаните на општина Битола, а воедно се укинува и 15 минути без пари паркинг, односно на отворените паркинзи во нашиот град, поке нема граѓаните да имаат право да застанат, да се купат кифла, да платат некоја сметка на брзина, ќе морат за истите тие да пуштат порака и истото да наплакат, што пропаѓа тезата дека ова се прави во интерес на граѓаните на општина Битола. Ви благодарам. Благодарам, председателке, почитувани колеги. Колеги од СДСМ, оваа одлука што ќе ја донесиме, се надевам дека и вие ќе ја поддржите за новиот ценовник на јавното предпријатие Паркинзи Битола. И оваа одлука само ја отсликува реалната ситуација и разликата помеѓу владачкото мнозинство во Советот на ВМРО-ДПМНЕ и менеджерскиот тим на предпријатието Паркинзи со вашето изминато 4-годишно владење како локална самоуправа. Во тоа владење ниту една услуга кон граѓаните не е поевтина. Многу ми е мило и чест што седам на оваа страна и ќе гласам за оваа одлука, бидејќи ова е прва услуга во ова кризно време каде што граѓаните се преплавени со поскапување на сите страни. Ова е храбра одлука на менеджментот на Паркинзи, поевтинуваат цените на јавното и зонско паркирање во општина Битола. Колку за јавноста, 30 денари остануваат, 2 часа во зона А се зголемува на 3, со зголемувањето на 3 часа се намалува цената на вкупно 40 денари. Исто така поевтинува дневната карта од 250 на 150 денари. Контрадикторна изјава даде советникот Николовски од СДСМ, каде што кажува дека со кинувањето на 15-те минути се кинуваат, не знам, тие поволности кон граѓаните, меѓутоа кажавте во првиот дел дека се стимулира аерозагадувањето со намалувањето на цените. Тоа е контрадикторно, бидејќи вака се заштитува централното градско јадро во зона А, 15 минути се укинуваат, но на сметка на тоа секој што сака да паркира добива поевтина услуга. Јас уште еднаш му честитам на менеджерскиот тим на Паркинзи. Ви благодарам.